Двајца алпинисти загинаа денеска околу пладне, чистејќи високо недостапни силоси во рудникот Бучин во Радовиш. Починатите биле подизведувачи ангажирани за оваа работа од алпинистички клуб Плоча од Радовиш. Од рудникот Бучим ја потврдија трагичната несреќа. Велат дека нивниот медицински персонал им укажал прва помош и веднаш биле испратени кон Здравствен дом Радовиш и Клиничка болница Штип, каде е потврдена смртта на двајцата алпинисти. Увидна екипа од ОВР Радовиш и јавен обвинител е на терен и ги утврдува причините за несреќата. Велат дека повеќе информации ќе можат да соопштат дури по завршувањето на увидот. Од Бучим велат дека во чистењето биле ангажирани три лица. Ова не било прв пат да се ангажира овој алпинистички клуб за чистење на силосите. Со договор за подизведувачи со години соработувале со нив. Чекаат истражните органи да соопштат како дошло до оваа трагедија во која загинаа алпинистите.